еден добар натпревар против селекцијата на Европскиот прва Германија, следен противник на Македонија, уште еден финалист од последното Европско првенство Шпанија. Да, Шпанија е уште еден финалист, силни противници, веќе сме во таа фаза каде што нема лесен противник. Покажавме до сега дека можеме да се носиме со овие големи репрезентации. Малку порадично од претходните првенства, кога знаеме дека сме имале подолг период, не сме имале некој ваков подобар успех против некоја голема репрезентација. Сега ни преостанува да проучиме добро играта на Шпанија. Мислам дека Раото ќе го среди без проблем. Ги познава доста добро и ние ги познаваме. Имаме слична игра со нив. И мислам дека добро ќе се подготвиме за тој натпревар. Каде Македонија ќе има предност во овој дуел со Шпанија? Па мислам дека во тактиката пред се ќе има голема предност, затоа што Рао добро ги познава и дека ќе успее да ги склопи коцките онака како што треба. Доколку успееме да ги изненадиме со некоја наша нова тактика, тоа ќе биде голем плюс за нас, доколку го очекуваат тоа, тогаш ќе биде многу тешко. Во Загреб македонската репрезентација имаше огромна поддршка од навивачите. Очекувате ли така да биде и тука во Варажди, салата е помала да биде обучена? Секако да, можеби тоа што салата е помала е проблем за нас, затоа што нашите навивачи не можат да се сместат овде, но мислам дека ќе се снајдат ќе дојдат до билети и ќе биде полно.